Distrikt Civil Press Studio intervju na Zoran Ivanov so Aleksandar Pandov. Wikipedija za Pandov. Skopjanin, završil istorija na Filozofski fakultet pri UKIM, работил како директор на Радио Рос, бил ангажиран од рускиот стопанственик Самсоненко како директор на ланецот обложувалници Бетсици Балкан или нешто слично. Во 97 година учествувал во студентските протести против настава на албански јазик на Педагошкиот факултет во Скопје, бил пратеник на ВМРО ДПМН и член на извршниот комитет на партијата. Како пратеник во Собранието на Република Македонија бил член на пратеничката група за соработка со парламентот на Република Бугарија, како член на ВМРО, вистинска македонска реформска опција, предводена од Борис Змејковски, тој представува близок соработник на Борис Стојменов. По смената на Љупчо Георгиевски, станува дел од фракцијата која ја предводи Маријан Ѓорчев, потоа станува член на Земјоделска партија во 2015 година, вели Википедија за него, тврди дека не е член на ВМРО ДПМН. Александар Пандов, добро дојдете во Дистрикт на Цивил Прес Студија. Ова не е ваш ракопис, очигледно Википедија. Некој пријател и некој помалку пријател го напиша, што мислите? Не, некој од невладени организации кои што се вични за да влезат. Ја не знам како се внесуваат податоци на Википедија. Дел од информациите се точни, дел се неточни, имено не се сеќавам, знам со сигурност дека не сум бил дел од ВМРО, али факт сум бил близок со Борис. Авторот нешто измешал, веројатно. Да, видов на кафе пиење. Сум бил близок и ден денеска сум другар со него, како што и со господинот Борис Стојменов, ама не сум бил никогаш ни од тоа. А во 2015-та, не 2015-та, јас и ден денеска истото ќе го кажам, е немам ажурирано членство. Нели, имаше, мислам дека таа година Груевски повикуваше да се ажурират членството и тоа мислам дека од време на време партија да го прави. Јас одам на тоа дека јас сум член на ВМРО ДПМН од 94 година и тоа е тоа. Мене, ова малку со самото тоа што сум се наликува дека Александар Пандов е некој немирен партиски дух. И ако нешто не му оди како што треба во партијата, ќе промени малку столче, па ќе се врати кога ќе се опорават работите, бидејќи очигледно сам не може диструка некој работи. Не. Точно е тоа дека јас сум бил супер активен од 94 година до 2003, до Конгресот, 24-25 мај во Охрид, што беше. После смената на Љупчо Георгиевски, превземањето на кормилото на Никола Груевски, јас без малку сум пасивен до 2013 година. Сум во приватен сектор, факт е дека сум директор на ланец на обложувалници, но факт е дека сум бил во градежништво, во здравство, во со ете дел од вашата струка сум водел радио, директор бев и кособственик на Радио Рос, сега Радио Метрополис, мислам дека е тоа. За млад човек, релативно млад човек, многу работа, многу места, многу динамика, нели, тоа е вака за похвалба, но авторите од треба да ги исправите на некој начин авторите. Не чувствувам за потреба, затоа што јас мислам дека луѓето и сега еве од оваа емисија кој ќе ме видат мене на екран препознаваат ВМРО и ништо друго. Мислам дека сум еден од најпрепознатливите ВМРОвци живи во Македонија, кој што активно партиципира во општеството. Добро, има повеќе ВМРО, има и на Љупчо Георгиевски ВМРО, нели? Па добро, не. Зборувам за ВМРО ДПМН. Сега сте и актуелен висок функционер и во партијата, и во раководството, во органите, и сте директор на... Не, председател. Или председател на институт... Патриотски институт на ВМРО ДПМН кој се делчев. Ајде по детаљно во неколку реченици што е содржината на прво ме интересира зошто патриотски, дали Пандов и партијата се дистанцираат или сакаат тој патриотизам да се го присоберат како се вели во својот скут, за другите да не остане ништо или да останат малку представувајќи се вака во јавноста или секој еден кој што се зачлинува во ВМРО ДПМН, мислам дека водилка му е патриотизмот, затоа што јас не велам дека другите партии не се патриотски, меѓутоа мислам дека ВМРО е сепак најпатриотската партија, под патриотска најмакедонска партија, и тоа
повторно, па да не бидам, пошто сум во цивил, повторно грешно разбран, под македонска не само македонскиот народ, дека го наставувам, македонска Република Македонија, добро, заштитници само, на... Само една винјетка. Да. Така ја доживува Пандов, партијата патриотска, самата партија се доживува патриотска? Или, јас или малку кампањата прави да не, јавността да доживува патриотска? Види, господин Иванов, па, ги имате годините... Сакам да кажам, дали сите потези на партијата активен, се патриотски? Активен чинител во политичкото живење, од едната или од другата страна на огледалото. Меѓутоа, ВМРО ДПМНЕ беше партијата која што се завзема за суверена и независна држава, дека ќе бидеме, дека не, а ќе имаме собствена војска. Сме го дискутирали тоа, но тоа беа околности во кои немаше каде. Не, точно. Немаше избор. Сакам ПДП во тоа време денешен СДС се залагаше за химната на Југославија прва да свири во собрание. Прашање беше дали и македонската химна, да, ги има снимките. Добро, бев сведок, јас има снимките. Бајги сум повозрасен, бев директен они сведок. Они до последно, сакамо па да... Се држаја до деловникот и до законите. Не, само до деловникот, на нив им смета сликите на Гоце Делчев и на Никола Карев, а седеа на тоа дека треба да седи само сликата на Јосип Ростито. Ама ментот беше како и сега во собрание нешто на сила се става и па се вади. Не, на сила тоа е или си или не си. Па или има договор или нема договор, тоа сакам да кажам. Е, добро. А ВМРО ДПМНЕ сепак според мене она партија која што е прва на браникот на Македонија. Е сега повторно ќе ви го кажам она што и секаде каде што одам, затоа што тоа прашање мене ми се поставува и во рамки на самата партија. Добро, вие сега во патриотскиот институт сте по патриоти од нас? Не, туку наша задача е да онај оган на македонштината, ако е, да го разгориме уште повеќе. Чувството на патриотизам и на љубов кон Македонија да го дигнеме, ако успеваме, барем на едно ниво повисоко. Колку успеваме во тоа не знам, меѓутоа се трудиме тоа да биде. Тоа е единственото нешто. Содржината, ништо... активностите на институтот. И при тоа имаме неколку работи кои што ги правиме. Се формите, тоа е, да, тоа е нормално имаме во рамки на партијата секаде комитети, што подразбира тоа дека и во Битола, и во Прилепи, и во Карбинци, и во Росоман, и во секој едно, каде што има обштински комитет партијата, имаме и ние, како Патриотски институт. Патриотскиот институт, при тоа да напоменаме, само една алка од синжирот на ВМРО ДПМНЕ, ние се што правиме, работиме во рамки и за партијата ВМРО, но оно што сакам што ни се главни задачи, а тоа е да одбележуваме значени настани и личности, и при тоа имавме таква желба. Сега прв пат минатата, за 4. мај, имавме прекрасен историски час во просториите на Централниот штаб на партијата, тука близко до вас, до овие простори, каде што се обрати професорот доктор Ванчо. 4. мај за Тито или за Гоце, предпоставам мене? За Гоце Делчев. Каде што имаше обраќање професорот Ванчо Георгиев и председателот на партијата Христијан Мицковски. Такви историски часови ќе гледаме да ги имаме во наредниот период многу повеќе. Ги немавме во минатото затоа што короната ни беше забрането во затворени простори да се собираат по голем број на луѓе. Дали Тито го спомнав не случајно, има некаква улога во матрицата на еве и на вашиот институт сега кога зборуваме за македонската историја и нејзината државност? Тито е дел од македонската историја, тука е неспорно тоа. Меѓутоа немаме ние одбележување, можеби да не му е. Не, никој не одбележува, него како го доживуваат, како непријател или како пријател, како. Сакам да дојдам после до некои други личности, како Ванчо Михајлов, например, нели, во таа смисла со одбележување на датуми. Колку години имам, од 35 години раководел со држава која што, а ние сме биле составен дел од нејзе, факт е дека он има и добри и лоши страни кон Македонија. Сега можеме, јас не сум од тие луѓе кои што ги става црно и бело ги гледа работите, човек кој што толку години активно функционирал политички, секако дека има така, и позитивни и негативни. Не, тема ја наметнав само апропо да дојдам до Битола сега, па после ќе се навратам малку на муабетот. Како го доживеавте вие отварањето на клубот со тоа име и доаѓањето на тие бедна провокација, на првите, практично... бедна бугарска провокација.
бедна бугарска провокација. Бугарите били и ќе си останат. Планирали институтот некако некоја конференција, нешто некој настане да организира за да не, за да возврати не. На некој начин моето, да моето политичко да. Действување е дека како да ви кажам, мене и кога ме критикуваат нај СДС-овците, јас тоа го доживувам како моја реклама. Јас никаква намера немам било кој од тие да не погрдни зборови само можам да употребам од тие луѓе таму кои што беа, ама ниту една минута немам намера да им правам на нив некаква промоција или јас повторно ќе речам за политичарот нема лоша или добра, тоа е реклама за него. Дојавте, немам намера никаква. На ова интервју дојдовте со мотор, моторџија сте одамна. Да. Колку мотори имате? Два. Два имам. Имам чопер од 2000-та година и имам од пред 5 години кафе рейсер или... Велат, ако сакаш во новинарство да го скротиш малку со говорникот, ако се обидува да владее со нели, авторот на интервјуто, спомни му таа убавата страна, емотивно, нели, погоди да, го малку. Да. Ја зато ги спомни ваш... Мотори, многу, моторите, дојдете со кацига тука, да, да идеолошки ВМРО ДПМН денес, ова време, каде припаѓа и заедно со ВМРО ДПМН и Пандов? Центар десно сме ние, меѓутоа јас сум десно. Јас сум десница како индивидуја, а меѓутоа јас сум партиски војник. Јас сум така воспитан, јас во оној момент додека не сум бил во рамките на партијата, еве тие години јас сум можел слободно да коментирам ово или она. Кога сум издегувал како политички аналитичар, сум можел да коментирам вака или онака. Меѓутоа денес, односно, јас веќе година и пол сум на функција во партијата, јас сум нели председател на Патриотскиот институт и јас стрикно се држам до политиките на партијата кои што ги промовира и не излегувам од тие рамки. Тоби, можам приватно со вас да седнам и да разговарам. На некој начин сте и дел од градењето на тие политики. Така е, и затоа така велам, кога Пандов е десно, а партијата е многу така близко е, до центарот... Јас сум повторно само една алкичка од цела партија. Ја не... Не сум клучниот фактор кој што ги дава правците на движење. Добро, на партијата. Како успеа во овие 30 на години ВМРО ДПМН од класична десна партија со така никогаш не била класична да, десна. Да се движи кон центар и сега да заседне на центарот практично со тоа десна. Тоа е 94-та година, господин Иванов, класична десна партија може би беше ВМРО ДПМН. После Кичевскиот конгрес тоа не е така. Може ли да се случи да помени од другата страна, да нека и лева, нека и левица, еве не, во некоја не коалиција или не може. Вашиот прв председател на партијата е па во коалиција со лева партија, нели? Добро, тоа. Затоа идеолошки прашувам каде се движиме, колку е важна идеологијата за партијата да држи таа структура. Многу е важна за ВМРО. Ние сепак ги имаме во рамки на името наше тие свети четири букви и тие нас не е... Идеологијата е многу важна, кај многу луѓе во можеби неке сите. Добро, Александр Знаете, Пандов, ние сме огромна партија, букви... имаме огромно членство. Так, и ја не тврдам дека сите луѓе во ВМРО ДПМН се со иста идеолошка матрица. Апсолутно не е тоа така. Има рамки и граница. Да. Мене ме интересира кога рековте свети букви, што се свети за Македонија, за македонскиот народ, за па и за сите граѓани. И за Каракачанов и за бугарите се свети тие, за таја партија и тоа движење. Без не се за нив. Ја велам... Без не се за нив. Се едно, значи ги имаме и таму и таја... Кај се движи тоа ВМРО сега? Кој? Дали... На Каракачанов? Не, генерално зборам како символ, дали е време веќе, може би, ВМРО да поманеја, да се ставят тие светите букви некаде во историја, во музеи, да ги чуваме како реквием, а не како жива материја која е подложна на крнавење. Еве ова што го прави сега Каракачанов или некој не, други. Не, ама они ако така гледате, па дајте ние јас да се откажеме. Јас само прашувам, што мислат по партијата, да? Па вие па повторно ќе кажам, ги имате годините и сте оделе во Грција и пред 90-та година. Таму М не можеше од Македонија да се сретне. Да сега, од шахти, аеродроми, плоштади, ма се. Се македонизира и Грција. Ради Грција да го изводиме. Тоа се случува сега и во Бугарија. И ето, почува, така, македонски песни. Има оставено, а Пиринскиот дел од Македонија го има оставено запустен дотука бива. Само за да, пошто и се плашеле, валјда, дали ќе го задржат. Сега, Македонија па Македонија. Они
единствена тема на политичка, мислам дека во Бугарија име Македонија. Ајде. И сега ние ради тоа да се избегаме од нашето име како Македонија и како македонци, не. Не, добро е, нека ја крстат. И јас мислам и да не постоело ВМРО, да не требало да го измислиме да постои. Станува поголема Македонија, нели? Добро е желбата и на соседите да се историски е тоа, да се поистоветува, да се граба за Македонија? За Македонија, веројатно е символ некој бренд некаков, но па не е некаков, еден од најголеми брендови кои што историски, да, историски секако. Да се вратиме на ова денешни, на ова блокирано е собранието одамна. Опозицијата сега оди на активна блокада, како што ја нарекува. Како ќе заврши ова? Дали премногу држава губи време, институциите, Македонија, граѓаните? Губи време што ние се уште сега една ваква саката влада, така да речем, каде што може таља да, или ден, кога читав некои изјави на некои, дали портпароли на ДУИ, каде што може така да го вреѓаат премиерот, каде што мала речица сега ние раководи државата, каде што имаме човек кој што упаднат во политика, оној Димитар Ковачевски никогаш не бил во политика, ние сега го ставиле премиер да води, каде што вие од влада од 20 и кусур министри или колку и да се од СДС нема да ги знаете, на улицата излеземе анкета да направиме, нема да знаат луѓе, но 5 да наброја. Да, тоа е западњачки тренд. Не е тоа западњачки, тоа е западњачки ако ние сме сите задоволни од функционирањето на државата, па не си го знаеме ни името на претседателот, ни на премиерот, ни на било кого. Меѓутоа, ово се no name луѓе, случајни, ставени, пиони луѓе, кои што би лесно можат да бидат раководени од некој друг центар, односно така, од Струмица. Така, ја не ви спорам, тоа се ваши и партиски вокабулари, ве разбирам, се подготвувате за избори. Толку лоши економските приликите, кога се е толку лошо, ние таква влада да раководи со Македонија, тоа е губење време. Добро, еве сега да ве прашам, а каква влада замислува Александар Пандов? А влада предводена од ВМРО-ДПМНЕ на чело со Христијан Мицкоски. Па имавме една таква влада предводена од исто така од Никола Груевски, па сите оценки на, не зборувам за Македонија, на надворешна меѓународна сцена беа... Во оној момент кога требаше да се смени, оној момент тоа беше така стана, и вие сте сведок, и би било чесно тоа да го признаете дека е така, и секој еден да го прашате, никогаш подобри бројки Македонија немала како во периодот на владење на Никола Груевски, се до моментот, додека некои западни центри одлучија дека треба да назначат некаков лик, го најдоа Зоран Заев тоа, да го подпише оној срамен и беден преспански договор. Мислите како беше ВМРО на власт? Да Никола Груевски им прифатеше подпишување на таков договор, денес кога он ке беше премиер. Тоа одговорно го тврдам. Со сето моје знаење, и историско, и политичко, го тврдам дека е така. Како, знаете што убаво е кога некој друг ја заврши нечистата условно да речам работа, па сега нели доаѓаме на чист терен. Како Македонија ќе беше членка на НАТО сега? Еве и во овие украинско-руски околности. Е што ќе не нападнеше Русија? Не велам ќе не нападнеше. Што ние добивме, господин Иванов? Во вашата партија 30 години. Нас не уверува, јас не спорно е. Само да ви потсетам дека во програмата на вашата партија 30 години во континуитет исто дека НАТО. И јас сум супер задоволен и среќен што е Македонија НАТО членка. И јас со вас и во други емисии сме го говореле ова. Јас сум супер задоволен и сум среќен што е Македонија НАТО членка. И јас сум бил НАТО поборник. Меѓутоа, по оваа цена не ми било прифатливо. Околу квалификациите за ова е власт, минатата власт, да. Предвината, дидната, нели, во светлата иднина на Македонија, што ја чека со после избори со новата влада. Се случија бомбите, слушнавме разговори, судски процеси се развија и така натаму, па тоа беше таа влада, луѓето се сега по затвори, осудени, наоѓаат разни начини оправдано што помалку да лежат во затвор поради таквите криминали. Видовме како се финансира партијата, видовме како имавме изборни процеси, нели, влечени за уши. Како се финансира? Па се уплатници, луѓето идат, плаќаат, нели, од некакви пари, не знам. Лошо има што има ако некој уплаќа пари во партијата. Добро, цел судски процес за тоа се води и обвинение. И луѓето најголем дел од тие судски процеси. Сега да кажам, луѓето признае вина.
Да. Сега добро, вие може да негирате, но луѓето признаваат. Еве вака, еве вака ќе ви дадам еден пример. Еве вака ќе ви дадам еден пример. Кога кажете ми заеднина прашувам. Да. И сега еве заеднината. Таа политичка партиска матрица може ли да европизира Македонија, да, да функционираат институции, да, да не ни бегат луѓето во багажници, да, од судските процеси и така натаму. Да. Која е гаранцијата? Еве вака ќе ви кажам. Никој имам, не чини, имам, имам еден коментар само околу судските процеси. Да. Ме тужеше оној Љупче Путанон, како беше Николовски. За вербален делект. Потреба, да, за вербален делект. Да, па затоа што по тоа е остана познат човек. Да, ете, да Љупчо Николовски. Па не е фер, ке ете, морам јас да ги бранам, а борет, нема Љупчо потреба. Николовски. За вербален делект, затоа што сум ги нарекол СД, шарлатани и хоштаплери. И имавме пет рочишта и во еден, еден ден го гледам Милеја Јанакиевски. И му викам, еј, другар, шо преш, како си едно друго? Викам, секој ден сум тука. Ми дава распоред од 250 дена колку работел судот, он имал 270 рочишта. И сега, тоа е 5 години, па што и да ви дадат, ќе подпишете на крај. Само да речете, аманте, луѓе, доста. Некој од нив. Некој од нив. И тоа, што признале вина, мораме да имаме во предвид дека 5 години тешка психолошка тортура се тие луѓе. Опозицијата. А сега, еве да дојдеме до сегашново. Број 1. Верувам дека е исключително чесен и поштен председателот на партијата ВМРО Христијан, председателот Христијан, да, Мицкоски. Седи како ве обвинува во Белата палата. Си се знам за сами од себе. Кажете ми, прво, сум финансиски независен човек и мене не може да по ниједна цена да ме платите. Не се сомневам, јас познавам еден куп луѓе кои што сега се кога околу Христијан Мицкоски, кои што се Пандов, чесни и поштени луѓе. Така, вие се нечесни и непоштени, да, луѓе. Само да допрашам, да, вие сте висок функционер во партијата. Кога конечно партијата ќе се ослободи од кадри кои така негативен одглас имаат во јавноста, кој се тие меѓу кои изградата таа е не најбогатата зградата нема да не сека не миња да спомнам вака но, о, да расчистиме во зградата. Зградата нема, ние немаше да бидеме во зградава сместени ако не е блокиран, не е запре, како се вика тоа, блокирана, не можеме ние да отуѓиме таа. Замрзнат имот, да. Замрзнат, е, да, да, тоа е. Што план имате, ќе се продава нешто? Ќе се продаде, да. Хотел ќе се прави. Не, ќе се продаде. Ќе се продаде и затоа што има уште долгови многу партијата и ќе се, тоа сигурно го сварам. Прашањето ми беше како ВМРО... Да, во оној момент кога ќе се одмрзне, ние ќе излезем. Кажете ми, како ВМРО ДПМН стана од една скромна партија, од нула капитал, за разлика од левицата, да речем, која наследи некој капитал од бившите комунисти, од нула стана најбогата европска партија. Која најбогата, имаме 6-7 милиони. Сега е во загуба, но стана најбогата со таква зграда, со тој имот. Тоа е со кредите правена таа зграда. Затоа што зборуваме дека ќе дојде новата влада на ВМРО и сега ќе почнеме од нула, се ќе биде чисто, ќе функционира. Дали вие сами верувате во тоа? Да, апсолутно. Јас да не верувам во тоа, јас не би. Кој се внатрешни механизми? Не би бил так, дел од ова. Во една пригода ми рековте дека за некој да врши јавна функција, значајна функција, да располага со буџет некаков државен или на јавно, треба да мора да биде член на партија. Не знам дали останувате на тој став. Дали партијата која ќе дојде на власт ќе се затвори и само кадри ќе црпи од себе, не, или ќе се отвори за квалитетни луѓе? Тоа не сум сигурен дека баш така сум го формулирал, меѓутоа меѓутоа држам до тоа дека партиски треба да бидат најголем дел од раководните функции кои што, затоа што повторно ќе речам, ако политички се тие функции, министер ли е, директор ли е на некоја поважна институција, тие се политички функции. Тие добро, треба од директор политичка на клиника некоја, но, на а што треба да биде доктор? Па што има врска тој со менаџирање? Тоа треба менаџер да биде. Тоа па еве баш за клиник. Јас да се прашувам, нема да се прашувам јас. Меѓутоа не би ставал доктори, добро, менеджери да бидат. Лекарите велат, завршиле факултети, хирурзи се, за да биде менеджер треба да ги знае работите. Докторска фамилија потекнува. Татко ми нема појма со менеджирање, меѓутоа од офталмологија има многу познавање. Тој човек тоа треба да си работи, да му се створат услови да ставиме менеджер кој што ќе му направи одлични услови да има леки, да има конци, да има се што му е потребно во операционната сала, да он може како хирург да работи. Како мислите ќе заврши ова сега блокада, да еден чекор се направи, па нешто
утврдија пак дневен ред, мислам, ќе продолжи работата на седницата со сите таланси внатре. Партијата, нема нешто да би... имавте најавено и излегување по улици, блокади и така натаму. Парламентот е еден фронт. И јас колку што знам и колку она што го очекувам е дека ќе има повеќе фронтови, нема само парламентот да се остане, а во парламентот ако ме прашувате, тоа е активна блокада, тоа значи дека она што не чини ќе се блокира, она што е во добробит на Македонија и на македонските граѓани, секако дека ќе се подржи. Околу тоа добробит го слушам често во изјавите и од вашите први луѓе. Кој оценува што е добробит, а што не е добробит? Таму има собрание, таму има многу претеници во власта, еден, двајца, тројца и повеќе. Сите закони што тоа. И тие веројатно имаат право да проценат што го предлагат и сакаат да го гласат. Доколку нема блокади би го изгласали, тие цена дека тоа е потребно за државата, а сега некој во ВМРО или не, ние ќе правиме селекција што треба. Не навлегуваме во закон, тоа прашувам. Јас и не ги знам сега кој им се во моментов, меѓутоа не вчера баш што Рашела Мизрахи имавме заедно патувавме и ми кажуваше како сакаат паралелна уште една лотарија да направат на да им ја поклонат на ДУИ за да цицаат пари. Државни пари. Како се цицат пари? Пандов, ајде од институции, како се цицат пари? Еве ќе направат лотарија, уште една. Ако, може добро да има конкуренција, нели паса на економија. Ако сте вие доминантен собственик. И зошто на буј како сега на државата доминантен, да речеме, има одредени делови на игри во лотарија кои што се во партнерство со некоја австријска фирма. Меѓутоа доминантно е македонската држава односно лотарија на Македонија. Во оваа нова фирма која што сакале да ја направат сега, доминантен собственик би била друга фирма, односно, кажете ја, ДУИ, а малцински собственик би била државата. А повтор... Добро, државата има институции, контролни механизми, има финансиска полиција, има инспекторати разноразни. И вие верувате во сето тоа? Јас не верувам во ништо. Ние сме држава, да верувам во вас, политичките партии од ова општество да направите нешто да функционира. Началник на... Кажете ми, дали функционираше во времето на, условно да речем, во времето на раководењето на ВМРО-ДПМНЕ, функционира или беше се под партиска контрола? Сега па другите дојдоа на власт, тие држат контрола. Дали е цела битка за буџетот? За тие туѓи незаработени пари, кој го има буџетот, тој прима, отпушта, тендери, распишува, не распишува, поништува, тоа е газда на државата. Дали е таа борба идеолошка? Еве, вака ќе ви кажам. Јас не се сумнивам дека во секоја партија, па и во ВМРО да помене, немал дел на луѓе може би име за others people money да дојдат, нели? Да раководат со туѓите пари, односно со буџетот. Не велам дека не е. Меѓутоа, од времето уште кога се измислени државите, измислено е правосудство, измислено е Министерство за внатрешни работи, кои што треба да ги ловат таквите луѓе и да бидат преку правосудниот систем санкционирани. Ние живееме во држава во која што чистач на пратките дрога, началник на Приградска полиција. И тоа вие ако имате таков министр како Оливер Спасовски, на тоа ниво ќе ни биде криминалот и корупцијата. Ако имате, повторно ќе речам, чесен човек, кој што му е предизвик да биде до, еве, вас да ве земам, до Иванов, додека, и после Иванов, одредена институција, да останете со златни букви запишен во македонската историја, како човек кој што стварно ги сменил работите, тогаш јас ви уверувам дека многу поинако би било. Ние, и степенот на криминалитет, ние, и корупција, така, и се. Ние двајца сме биле повремено на, така, на поприлично дебати, па сум можел јас да реплицирам во старт или да ве прекинувам. Сега слободно. Се обидувам да бидам повезнажен. Ова е од моја страна само прашање кон вас и реакција, ако нешто да ми биде вака појасно заради гледачи на десни. Ако за една декада на зрела политичка партија, може ли за една декада да раководење со држава да создаде
еден убав пристоен европски амбиент со мислам, јас цврсто верувам во тоа. Ако е тоа така и дали е ВМРО таква партија да? Да, јас цврсто верувам. Ако е ВМРО ДПМН е Пандов таква партија, зошто кога владееше 10-11 години, тоа не го направи токму со оваа партија што сега ја обвинувате дека ќе се бавела и со лотарија покрај. Луѓето. Што е проблемот? Зошто го испуштивме тој период? Зошто и СДСМ можеби од времето на испуштаме цели декади? Ние сега доаѓаме до четвртата македонска декада. Како јас, ние како јавност да веруваме дека вие сте нешто друго сега? Јас прво кога ова го прашувам затоа што граѓаните се по иако вие политичарите да. Знаете граѓаните мислат граѓаните ова да ги оставиме граѓаните сами да кажат, но често се слушаат реакции аман и од едни и од други да. Конечно некоја трета крупна опција која знаете може како, да стави некој ред. Што и оваа емисија едно е јас со вас кога сум во студио, друго е еве снимателите да полемизираат. Валја он публика која што ќе ја привлечеме јас со вас е една, друга така, публика на прашањето ова 10 години сега. Имаше шанса, луѓето, нели, а не на луѓето, луѓето се тие, јас на тоа инсистирам, дека луѓето се тие кои што ги креираат политиките. Не е самиот бренд ВМРО или СДС. Ние имавме години раководена, ја раководеше Зоран Заев држава, човекот кој што, мислам, по-несреќен лик во македонска политична, македонска политичка сцена од 90-та до денес. Ви заврши не сме... голема работа и на Македонија, и на сите ја внесе тоа държавата, вие така го мислите. Тоа вие така го мислите. Јас не ја гледам придобивката НАТО за она што ние изгубивме како држава со оној преспански договор. Ке ми дозволите да јас така и понатака верувам. Иако сум про НАТО, тоа да не го говорам. Сега, тешко ја, е да повторно, се биде и про НАТО ја, и да не се влезе во НАТО и, не, и да не се прават компромиси. Ние бевме во НАТО. Не завршена ние, лекција. Не бевме само полноправна членка на НАТО. Именно. Меѓутоа, ние имавме и столчек, он како што го нарекуваше, и се, реков, јас уште реков, како пратеник... Реков почитувам да не ви ги сега така, минутите, да. Е сега, интересира, ја, повторно, што е разликата ви, на тоа ВМРО ДПМН и ова ДПМН некоја сака да преземе? Повторно ви велам. Тоа ВМРО да помене на Никола Груевски, кое што при тоа ја морам да напоменам, нити партиски, нити од позиција на функција државна сум бил дел од тоа ВМРО. Значи, ништо не сум имал, никаков допир со тоа ВМРО и со тоа раководство, и со тие луѓе тогаш. Со ние луѓе сега што имам, јас ве уверувам дека се тоа пред се... Верувам во Христијан Мицковски, он е тој кој што е диригент, он е тој кој што ги става или може да ги разреши во било кој момент. И фала му на Бога, така функционира политичките партии. Кога му забележувате на премиерот дека не излегол на избори? Да. На кој? На овој сегашниот? На актуелни... Не на избори. На дебата, на било што. Значи, главна забелешка дека... Тој не е политичар. Тој не излегол на избори, нема договор. Тој е политичар во обед. Да. Господин Иванов, тој е... Тоа е полуписна политички човек. Него сака, добро, малку ги навредуваме луѓето. Не ги навредуваме никогаш, он е можеби добар бизнисмен. Може ли прашањето да го формулирам? Можеби е добар менаџер, меѓутоа не е политичар. Како можеме да го наречеме? Да формулирам прашањето. Значи, забелешките беа не бил на избори, не му е проверен таму рейтингот. И Мицковски не одеше на избори, вашиот актуелен претседател, не знам дали сега на наредните избори би одел или не одел, па он ги раководи. Значи, имаше, имавте обид да. Партијата да се направи промена на власта без избори, така? Во кога? Тие, па, минатата година. А, или, после локалните избори? После локалните. Ама локалните избори толку убедливо ги добив. Да... Значи, добро, беа локални, да. Не беа правилни. А ги предводеше Христијан Мицковски? Прашањето ми е, значи, дали имате исти аршин за сите и за вашата партија и за вашите конкуренти? Во таа смисла зборувам. Христијан Мицковски го споредува што Димитар Ковачевски, мене не... Не да разбирам, искрено не да разбирам. Ја не можам да сетам дека Мицковски бил премиер, па за да можеме да споредуваме кој би бил подобро. Лидер на партија толку години. Не бил. Толку години е активен чинител политички. Пандов, ама премиер не бил. Не бил во ред. Па како споредуваме се? Ајде нека биде. Менаджирано гава партија и победува со таа партија. Па и Заев менаджираше и победуваше. Па сега го треска се од земја, не знам. И ние не му споредме. Не му спорев. Јас никогаш не сум рекол дека... Не се разбираме за... Господин Иванов, никогаш сме биле толку пати во емисија. Никогаш не сум рекол дека лош, ваков, онаков, негативен лик, се, да, може сум зборувал за Заев, но никош не сум рекол дека не е политичар. Прашањето ми е... Победувал што... на колку мандати граноначалник во Струмица беше? Три пати?
Вие да победите во собствена општина, тоа е многу голема работа. Ама ги подблагал ромите, не знам што правил, ова правил, она правил, неважно, победувал. Овој па не победил во местна заедница. Пустете се, тој ги подплатил ромите. Кога зборуваме, да држиме баласт некој, во таа смисла да бидеме објективни на целата... Кого сме вречеле ние? Слушавме по ова... 100 луѓе што дошле што гласале од добро мислам од мала преспа тоа се обидам да бидеме докре принципиелни ако можеме ако не можеме значи прашањето ми беше околу вашиот лидер кој утре може би ќе биде нели премиер не сигурно ќе биде не може ок еве сигурно нека биде не се знае кога но може би ќе биде за една за две за 15 години може се едно нека ќе се решат граѓани може и за неколку месеци може и за утре веќе не може утре да биде добро се едно така иде иде зборот но прашањето е околу неговиот статус на шпицен кандидат за премиер, значи без искуство може да биде премиер, така? Зошто тоа не важи принципот и кај вашиот политички конкурент? Во таа смисла премиерот зборува. Е политички менаджер, господин Иванов. Не е бизнис менаджер, политички менаджер, кој што треба да изменаджира со одреден број на политичари и да ги постави, да процени кои на најдобри места ќе му играат. Играат во наводници. Значи кој би му бил би му биле најдобри министри, кој би му биле најдобри пратеници. Може ли да се случи кој би му биле најдобри директори, може ли, кој би му може биле може ли да се случи по новите избори парламентарни кои да се тие, бидејќи рейтинзите се клацкалица. Сега за сега. Ја мислам дека ВМРО ДПМНЕ. Не, не, клацкалица, ВМРО ДПМНЕ сега вози. Дали дупло, дали не дупло, не знам, но не се знае на денот на избори. Тоа е најглавната анкета. Може ли да се случи да не биде премиер ниту Ковачевски ниту Мисковски, да има некој компромис, не, некој поголема влада и така натаму. Не, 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 не. Не прогнозирате таков избор. Не, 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 не. За мене е апсолутно неприфатливо. Јас мислам до крај ќе се борам да ние Македонија, тоа е политичка криза, тоа е повторно во агонија. Останува ли ветувањето да се поништи преспанскиот, да се врати уставното старо? Во оној момент кога ќе имаме 80 плюс 1 пратеник, да. Тоа значи излегување на НАТО? Не, не, зашто излегување на НАТО? Па ние не сме условени во НАТО сега со тоа. Ние сме полноправни членки на НАТО. Тоа е интерна работа тоа сега. Значи... Ние која би имале политичка волја, господин Иванов, во било кој момент ние да го смениме, може да се буни Грција, ама не може да ни изврли од НАТО. Тоа ви е вам јасно и тоа валја и вие го посакувате. И мене ми е, искрено ви кажувам, многу ми е чудно, како македонец вие. Други историски околности, сигурно ќе посакаме и солу да е наш. И сум ве слушал и вие сте рекле, да, и мене ми смета преспанскиот, не сум срекен. Сите ни пречи, никој не е срекен со тоа. Зошто? Зошто, еве, вас ви го поставам прашањето. Еве, јас ви го поставам, кога би можеле ние. А сме сигурни дека ние нема да ни изврлат од НАТО затоа што сме полноправни членки. Добро. Зошто да него да не си го вратиме уставното им? Односно стар ќе си го вратиме тогаш фирмам во Обединетите нации. Не го враќаме зашто да го вратиме? Со полуреалност и со полувистини не праќаме добри сигнали кај граѓаните. Ако ние, ако ние. Јас него велам дека тоа утре ќе се случи, господине. Кога да се случи? Јас него велам дека утре тоа ќе се случи. Меѓутоа јас имам веќе два сина. За цела среќа едниот син ми е политички активен. Сме го збореле 100 пати, јас аманет му имам оставено на него дека во прва можност ако јас него доживеам тоа дека он кога ќе го дожи, кога ќе почувствува можност да го сменат. Еве, ако ја него доживеам, јас би сакал јас да бидам уште активно политичар. Ајде бидеме сериозни, возрасни. Зошто зар не да зар не реални, не чувствувам да го поставам прашање да, само. Повелете. Тоа ќе значи сакам да ми искоментирате. Враќање на фирм во Обединетите нации има две резолуции кои не упатуваат со Грција да го решиме прашањето, иначе ќе се останеме фирм. Ние нашиот нос, штом го извадевме од граница, бевме фирмци. На Олимпијада фирм, на Евровизија ни пишуваше фирм или фирм Македонија се едно. Сега сме Македонија, нели? И во Обединетите нации со друго име, со болен компромис, не само поради името и други работи, се ми е јасно. Но дали сте свесни дека, ако ние се повлечеме од преспанскиот, дека во Обединетите нации се враќаме на фирм? Ке се бориме и таму. Ке се бориме и таму, меѓутоа во рамки на границите на Република Македонија, ние ќе си бидеме Република Македонија. Имам уште многу прашања и дебати со вас, но може би некојаш во некоја друга пригода. Јас сакам на крај да ве прашам, украдавме малку повеќе време од предвиденото, така да се отворите амбициите кои ви се утре ВМРО, заутре, позаутре, може би, не знам, ке победи сепак. Јас се надевам на есен дека тоа Пандов, што очекува да биде министер?
пратеник само, директор на некој предпријатие, на јавно, некој буџетско, на лотарија може би на Македонија, на новата лотарија може би. Или со бизнис? Не. А таму каде што ќе процени председателот Христијан Мицковски дека јас најдобро ќе помогнам на Република Македонија, јас ќе прифатам без збор. Дистрикт, цел престудио, Александар Пандов, ви благодарам. Благодарам за поканата.